Новата влада ќе има 24 члена, од кои 20 министри со ресор. Се очекува да биде избрана до 20 јуни. Околу 10 милиони евра годишно чинат екстра давачките на родителите за учениците за храна, униформи и обезбедување. Но Нема транспарентни процедури, нема јасни правила, во ниту едно училиште не ни беше испратена, да кажам, процедура која јасно укажува на начинот на кој што се спроведуваат постапките со парите собрани од родителите на учениците. Изградбата на автопатот Прилеп-Битола им се заканува на куќите во Ореовец. Ме јако штетување. Нема ѕид кај што нема пукнати. Би требало негде да кошта од 10 до 15 илјади евра. Во меѓувреме спасен е познатиот бањички кромид. Почна ли внатрепартиската трка во ВМРО-ДПМНЕ за тоа кој да биде кандидат за градоначалник на Скопје, што велат најактивните?